Три дена по изборите, челниците на ВМРО ДПМН и коалицијата Вреди го направија првиот чекор. Одржаа состанок за да разговараат за формирање на владина коалиција. Идниот мандатар Христијан Мицковски заедно со партиските подпредседатели отиде во штабот на албанската коалиција на плоштадот Скендербег, каде што го пречекаа четворицата партнери, Меджити, Гашика, Сами и Таравари. Навлегување лидерот на ВМРО ДПМН е даде само краток коментар за медиумите. Прва средба за запознавање. По состанокот од неговата партија испратија соопштение за исходот. Договорени се општите начала на соработка за идната влада, која ќе се базира на три постулати: евроинтеграција, забрзан економски развој, борба против криминалот и корупцијата и владење на правото. Заклучено е дека двете страни ќе формираат работни групи, на кое ниво ќе продолжат разговорите до нивно финализирање, велат од партијата. И од ВМРО ДПМН и од Вреди претходно ги демантираа низата спекулации дека меѓу двете страни изминативе денови веќе имало поделба на ресори и директорски места. Пред два дена пак Мицковски во само интервју кажа дека очекува конструктивен диалог со партнерите и дека распределбата на функциите ќе соодветствува на реалноста, а не на фантазиите. Според неговите очекувања до конституирањето на собранието најдоцна до 28 мај, има можност неговата партија од 58 да порасне до 61 пратеник со поединци од другите коалиции. Лидерот на ВМРО ДПМН очекува владино мнозинство од околу 75 пратеници, но најави разговори со останатите партии, за да се обезбеди двотретинско мнозинство необходно за системски реформи.